Внуваат реакциите, ова беше само како ловет, не сте внуваат реакциите на граѓаните по последните случувања на релација Скопје-Софија, особено пред 4. февруари. Кој е вашиот став? Што може да очекуваме сега кога односите отидоа во надолна линија? Се вклучија и техничкиот премиер на Бугарија, разговараше со премиерот наш Ковачевски. Овие последни случувања и оваа последна агресивна политика од страна на Бугарија само го потврдува на што го зборуваме со години наназад, а тоа е дека владата на СДСМ и на ДУИ нема никаква стратегија во односот со Бугарија. Континуирано се прават отстапки. Дали е тоа така наречениот договор за пријателство и добрососедство од 1. август 2018 година, кој што не е ни за пријателство, ни за добрососедство, туку во кој што прифатија да пишува дека има заедничка историја помеѓу македонскиот и бугарскиот народ, што е абсолютно неточно. Одејте и после тоа низ неколку други разговори, договори, завршувајте со прифаќањето на предлогот од минатата година, така наречен француски предлог, каде што Македонија има една уникатна ситуација. Од сите други земји членки кои што станали членки на Европската унија или преговарат со Европската унија, се бара да ги исполнат копенхашките критериуми, од Македонија плюс на тоа се бара да исполни се што Бугарија сака. И во едни такви услови се покажа дека тактиката на оваа влада на прифаќање на се е лоша, затоа што на другата страна има агресивна политичка елита и тука мислам и на власт и на опозиција, кои што со ништо не се задоволни и ја доведуваат ситуацијата во една ситуација на студена војна помеѓу Македонија и Бугарија, затоа што повлекување на амбасадор од страна на другата држава е ништо друго туку од почнување на една студена војна кога нема основни дипломатски односи помеѓу двете држави. Ова сето покажува дека привремено повлекување не е затворена амбасадата. Па тоа е веројатно последниот потек и раскинување на целосни дипломатски односи. Но ова покажува дека Македонија сериозно треба да ја обмисли својата политика и својот став кон Бугарија. Затоа мислам дека оваа влада на СДСМ и ДУИ нема капацитет, затоа што нивната тактика на постојано попуштање доживува фијаско и се удира во ѕид и мора да дојде влада која што на многу поинаков начин ќе ги постави работите. И втора многу битна нишка, да има сериозна битка со организиран криминал и корупција во Македонија. Затоа што најголемата забелешка за Македонија е криминал и корупција. И јас лично за тоа со години зборував. Драго ми е дека последниве 6 месеци за тоа зборуваат отворено и амбасадорите на земјите членки на Европската унија. За Македонија најголемата замерка е криминал и корупција. И затоа што тука има многу лошо досие, никој не ја прави притисок на Бугарија да престане со својата оценувачка политика. Мора да имаме одличен перформанс дома за да се случи притисок кон Бугарија. Сега цел притисок е кон Македонија, затоа што има влада која што е спремна за да покрие криминалот и корупцијата и да остане ден плюс на власт, да прифаќа сето она што Бугарија го бара и веќе се доведени во ситуација да веќе нема што да прифатат. Значи, морам уште ова. Отиде Бујар Османи во Софија, се понижи сам себе, ај што се понижи сам себе, ја понижи владата, ај што ја понижи владата, ја понижи државата, затоа што ја представува државата како министер за надворешни работи. Ми рече, не ми е битно што кажува истражителите и обвинителството, битно ми е што тука кажуваат. И тоа не им беше доста и продолжи ја после тоа да ги газат бугарите, што покажува дека таму крај нема и веќе овие во наводници нашиве нема што да попуштаат. Единствено решение е да се заминат затоа што не знаат да водат политика. Добро, денешната